Централно издание една дневникот на Кај ден, добро вечер. Еве ги настаните кои го одбележаат денот. На полнок официјално стартуваше кампањата на партиите и коалициите кои ќе учествуваат на предвремените парламентарни избори на 11 декември. Надминат проблемот со препишување на лекови на лекарите. Маглата што утрово го зафати Вардарскиот регион го зголеми присуството на PM10 честичките во воздухот. На полнок официјално стартуваше кампањата на партиите и коалициите кои ќе учествуваат на предвремените парламентарни избори на 11 декември. Изборната кампања ќе трае 20 дена и ќе заврши на 9 декември на полнок. Започна кампањата на партиите и коалициите кои ќе учествуваат на предвремените парламентарни избори на 11 декември. Истата ќе трае 20 дена. Стартуваше ноќеска на полноќ, а ќе трае до 9 декември. На изборите ќе учествуваат 11 политички субјекти, односно 6 политички партии и 5 коалиции со 58 листи на кандидати. Традиционално, од Охрид, својата кампања ја започнува ВМРО-ДПМНЕ и Коалицијата за подобра Македонија. Социјалдемократскиот сојуз на Македонија и коалиционите партнери стартуваат од Прилеп, додека ДУИ од Липково. Право на глас имаат вкупно 1.784.524 граѓани, а во диаспората ќе можат да гласаат 20.591 македонски државјанин. Комплетна реконструкција на патот Велес-Градско, изградба на експресен патот Градско до Прилеп, изградба на гасификацијски крак од Штип преку Свети Николе до Велес, отварање на нови работни места, покачување на минималната плата. Ова се дел од проектите кои ги содржи изборната програма на коалицијата предводена од ВМРО-ДПМНЕ. Димовски и Коджабашиев денеска преку директни средби со граѓаните ја започнаа промоцијата на изборната програма реално. Со пресконференција од партиската говорници и средба со пензионерите, Обштинскиот комитет на ВМРО-ДПМНЕ од Велес ја започна изборната кампања. Носителот на листата во изборната единица број 3 Илија Димовски потенцираше дека отчетност и понатаму останува обележје на ВМРО-ДПМНЕ. Се што е сработено и се што се планира да се работи денеска промовирано пред пензионерите. Она што и понатаму останува приоритет за ВМРО-ДПМНЕ е развој на економијата, вели Димовски, најавувајќи покачување на најниската плата. Предвидуваме зголемување на минималната плата во Република Македонија, која што со закон беше донесена пред неколку години од страна на мнозинството на ВМРО-ДПМНЕ во собранието. Таа денес изнесува 10.500 денари, но предвидуваме во следните 4 години да дојде до 14.000 денари, односно секоја година сукцесивно да се зголемува, а онаа која што е во кожарската индустрија и во текстилната индустрија да дојде до 13.500 денари. Тоа е она што можеме да го ветиме, доколку се создадат и подобри услови, секако би биле спремни и за повеќе, но ова покачување кое што го ветуваме пред граѓаните е балансирано и нема да создаде отпуштање од работа. Најавувајќи ја програмата, Ѓорги Коджабашиев, кандидат за пратеник на Коалицијата за подобра Македонија, потенцираше дека истата е креирана според реалните потреби на граѓаните и проектите со чија реализација би се подобрили условите за живот. Оти се друго било само вештачка димна завеса, која низ историјата ќе исчезнала. На граѓаните им се потребни проекти кои нудат решенија за реалните потреби и барања и проекти кои се реално остварливи. Новата програма на ВМРО-ДПМНЕ во себе содржи конкретни проекти со конкретни рокови и целосно оформена буџетска конструкција. Новата програма на ВМРО-ДПМНЕ е програма за отварање на нови фабрики и нови работни места, нови инвестиции во инфраструктурата, проекти и реформи во здравството, образованието, зголемување на пензии и плати,
проекти за младите, субвенции за земјоделците. Димовски и Коджобашиев потенцираа дека во наредните 20 дена, преку директни средби со граѓаните, ќе се обидат да ја промовираат изборната програма, насловена како реално. Коалицијата за подобра Македонија е составена од 25 политички партии, 9 невладени организации, а поддржана и од најголемите синдикални организации. На пресконференција денеска Обштинскиот комитет на ВМРО-ДПМНЕ од Неготино го промовираше кандидатот за пратеник од изборната единица 4 на ВМРО-ДПМНЕ и Коалицијата за подобра Македонија, Павлинка Честојанова. А во Кавадарци пак кандидатката за пратеник од истата изборна единица, Весна Пемова, ја промовираше изборната програма на Коалицијата за подобра Македонија. Обштинскиот комитет на ВМРО-ДПМНЕ од Неготино денеска на пресконференција го промовираше кандидатот за пратеник од изборната единица 4 на ВМРО-ДПМНЕ и Коалицијата за подобра Македонија, Павлинка Честојнова. Партијата која на овие избори излегува со програма која е најголема и најобемна досега и единствена програма која реално го гарантира развојот и успехот на нашата земја. ВМРО-ДПМНЕ е единствениот и вистински пат за Република Македонија, кој гарантира економска стабилност и успех. Истовремено, председателот на Обштинскиот комитет ги повика граѓаните да присуствуваат на митингот на ВМРО-ДПМНЕ, кој што ќе се одржи во среда на градскиот площад во Неготино со почеток од 17:30 часот. Ве повикувам да излеземе сите масовно и да покажеме дека ние македонците сме чуварите на суверенитетот на нашата држава. Да покажеме дека сакаме да живееме во стабилна, суверена и просперитетна Македонија, што единствено може да се реализира преку реалната програма на ВМРО-ДПМНЕ. Во Кавадарци пак, кандидатот за пратеник од изборната единица 4 на ВМРО-ДПМНЕ Весна Пемова ја промовираше програмата на Коалицијата за подобра Македонија, за која што рече дека станува збор за програма која содржи голем број на проекти. Има проекти и за вработените, и за невработените, и за земјоделците, има проекти и за пензионерите, има доста проекти за од инфраструктурен карактер, односно, ќе ја подобруваме инфраструктурата и во образованието, и во здравството, како и патната инфраструктура. Има проекти доста за поддршка на нашето стопанство со цел зголемување на процентот на вработеност, односно намалување на процентот на невработеност во Република Македонија. Пемова ги повика граѓаните целосно да ја прочитаат програмата со која што тие излегуваат на предвремените парламентарни избори. На првиот ден од изборната кампања, градоначалникот на Кавадарци Александар Панов на сите политички партии им посака успешна и мирна кампања која ќе тече во демократска атмосфера, каде што партиите ќе се надпреваруваат со проекти, а не со поценување на противникот. Достоинството, па и нивото кое што го имаме како кавадарчани, мораме и овој пат да го зачуваме и да го негуваме. И да бидеме по уште еден пат пример за сите други градови во Република Македонија за една мирна, коректна, джентлменска кампања во која што се надпреваруваме со тоа што ќе направиме во иднина и ќе се критикуваме за она што не сме го направиле во минатот. Носителот на изборната единица 3, Јупчо Николовски, од коалицијата предводена од СДСМ, денеска од Штип порача 160 милиони евра секоја година за земјоделците за субвенции или минимум 640 милиони евра во првите 4 години наменети за земјоделски субвенции. Заедно со граѓаните ја испишавме нашата изборна програма и ја нарековме план за живот. Истакна денеска од Штип носителот на изборната единица број 3, Љупчо Николовски, од коалицијата предводена од СДСМ. Со нашиот план за живот од работата на секој работник и земјоделец, достоинствено мора да се живее, порача тој на првиот ден од предизборната кампања за предвремените парламентарни избори кои ќе се одржат на 11. декември. Насочуваме повеќе пари кон граѓаните. Столбот на нашиот план за живот во Македонија е токму да ги вратиме парите назад кон граѓаните. Затоа испланиравме 160 милиони евра секоја година
за земјоделците за субвенции, или минимум 640 милиони евра во првите 4 години наменети за земјоделски субвенции. Во секое семејство, според планот, ќе влезе уште по една плата преку враќање на данокот на додадена вредност од 15%. Минималната плата од април идната година, 12.000 денари, помош на компаниите за производство на текстил, а фокусот е просечната плата да биде 30.500 денари, истакна Николовски. Презентирајќи дел од планот за Македонија, лидерот на СДСМ Зоран Заев промовира мерки за младите, како и за оние кои имаат намера да отвараат нови стартап компании. За поголем стимул во работата, оној кој ќе отвори работно место за млад човек, помлад од 32 години, ќе добие 10% повеќе од законски предвиденото. Започна предизборната кампања на партиите кои од граѓаните на 11 декември ќе бараат поддршка на предвремените парламентарни избори. Презентирајќи дел од планот за Македонија, лидерот на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија Зоран Заев промовира мерки за младите, како и за оние кои имаат намера да отворат нови стартап компании. Достапност до ефтини кредити со 1% каматна стапка во вкупна вредност до 15.000 евра. Тоа се меки лон кредити, кои што ќе овозможат на младите дополнително да имат опции за стимул да растат во бизнисот, а тие да бидат храбри донесувачи на одлуките. И секако, за секој стартап, бесплатен деловен простор, каде што ќе имат обезбедено сметководствени услуги, архивирање, сето она што значи одржување на самите системи и компании кои што ќе бидат во зародиш и кои што ќе се создаваат. Но, сите други аспекти, кои што значат 140 милиони евра директна помош на домашните компании, ќе бидат насочени за обезбедување на работни места. За поголем стимул во работата, оној бизнисмен кој што ќе отвори работно место за млад човек помлад од 32 години, ќе добие 10% повеќе од законски предвиденото, истакна Заев и додаде дека во исто време просечната плата треба да достигне 30.000 денари. Радмила Шекеринска, носителот на изборната единица 5 од коалицијата на СДСМ, изјави дека државните институции треба да бидат отворени кон сите граѓани и да работат на решавањето на нивните проблеми. Промоција и реформи на институциите ослободени од партиски притисоци и во служба на граѓаните. Ова го најави носителот на изборната единица 5 од коалицијата што ја предводи Социјалдемократскиот сојуз на Македонија, Радмила Шекеринска. Според неа, државните институции треба да бидат отворени кон сите граѓани и да работат на решавањето на нивните проблеми. Тоа е дел од нашиот план за живот во Македонија. План кој што го работевме заедно со граѓаните за решавање на проблемите на граѓаните. Нема веќе да има привилегирани поединци кои со помош на партиските шефови во администрација ја злоупотребуваат администрацијата, вршат притисок на вработените и спречуваат било каква помош на оние на кои што помошта највеќе им е потребна. Шекеринска најави ослободување од партиските стеги и притисоци. Никој во администрацијата нема да биде отпуштен, но секој ќе мора да ги почитува законите и да работи во служба на граѓаните. Ќе воведеме двосменско работење во клучните институции, за да ги направиме институциите отворени кон сите граѓани до 20 часот. На тој начин секој во администрацијата чесно ќе го спечали својот леп, чесно ќе ја спечали својата плата. Истакна Шекеринска на првиот ден од предизборната кампања и повика на 11. декември да се гласа за институции отворени за граѓаните. Македонија не е толку сиромашна земја за да има толкова сиромаштија, рече Здравко Савевски, член на Левица. Оваа политичка партија, вели Савевски, ќе се залага за враќање на социјалната правда во државата. Својата програма Левица ќе ја промовира во директни контакти со граѓаните. Левица ја почнува борбата за враќање на демократијата и уште поважно за враќање на социјалната правда во Македонија. Македонија не е толку сиромашна земја за да има толкава сиромаштија.
Во Македонија се донесуваат законите на штета на сиромашните, на штета на работниците и Левица мисли тоа да го промени во парламентот кога ќе влезе. Ја прочуваме оваа кампања. Кампањата наша ќе биде инвентивна, теренска и креативна. Ние немаме пари за скапи кампањи, немаме пари бидејќи Левица не се продаде на ниту еден газда, па тој да ни диктира каква програма да имаме и за што да се залагаме. Останатите бизнис партии се во рацете на крупниот капитал и од нив народот, обичниот човек, не може ништо да очекува. Единствена разлика во животниот стандард на обичниот човек може да направи една партија која цврсто стои зад интересите на сиромашните и обесправените, а тоа е Левица. Советот за етика во медиумите апелира за целосна професионална одговорност во новинарството и континуиран пристап на јавноста до релевантни и веродостојни информации во врска со почетокот на изборната кампања во Република Македонија. Советот за етика во медиумите упатува апел за целосна професионална одговорност во новинарството, промовирање партиципаторен политички процес и континуиран пристап на јавноста до релевантни и веродостојни информации во врска со почетокот на изборната кампања во земјава. Во соопштението се вели дека повеќе од кога и да е, постои потреба од урамнотежено и коректно известување со цел на јавноста да и се овозможи да го разбере и да учествува во политичкиот процес. Советот за етика во медиумите очекува од медиумите да не поттикнуваат разлики и поделеност меѓу луѓето, туку да бидат посредник и платформа за активен диалог, а во тоа да се предводат од принципите на професионално известување. Маглата што утрово го зафати Вардарскиот регион го зголеми присуството на PM10 честичките во воздухот. Во Велес и Кавадарци е забележано двојно поголемо присуство на PM10 честичките. Маглата ќе се задржи во текот на наредните денови се до петок, информираат од Управата за хидрометеоролошки работи. Маглата што ова утро го зафати Вардарскиот регион го зголеми присуството на PM10 честичките во воздухот. Според податоците од станицата за мерење на квалитетот на амбиентниот воздух, Велес и Кавадарци се градовите каде од дозволените 50 микрограми на метар кубен. Измерени се двојно повеќе и тоа 110 микрограми на метар кубен во Велес и 94 микрограми на метар кубен во Кавадарци. Маглата ќе се задржи во текот на наредните денови, информира од Управата за хидрометеоролошки работи. Во наредните денови во Македонија ќе превладува стабилно време во текот на денот, односно во утринските и во вечерните часови ќе има појава на магла по котлините и по речните долини, а преку денот ќе има известно намалување на маглата, односно видливоста ќе се зголемува. Расчистување на маглата се очекува петок во попладневните часови и сабота, кога ќе има повремени врнежи од дошт. Поради високата концентрација на PM10 честичките во воздухот, се препорачува ограничени движења и активности на отворен простор на најранливата популација, деца, стари лица, болни од хронични болести, но и за лица кои својот професионален ангажман го обавуваат на отворен простор во загадените зони на градот. Сдруженијето на приватни лекари на Македонија упати барање до надлежните, матичните лекари да можат сами на себе да си препишат лек. Од Министерството за здравство и фондот елаборирано е дека и лекарите се пациенти и дека имаат право да си препишат терапија. Надминат е проблемот со кој беа соочени матичните лекари да можат сами на себе да си препишат лек. Сдруженијето на приватни лекари на Македонија упати барање до надлежните, а истото беше прифатено. Со реакцијата до Министерството за здравство и фондот, елаборирано е дека и лекарите се пациенти. Потенцирано е дека имаат право да си препишат терапија, вели председателката на Сдруженијето Лилија Чолакова-Дервишова. Просекот на матични доктори во Република Македонија е негде околу 54-55 години. Значи се работи за веќе една возрастна популација, која што огромен број од нејзе се хронични пациенти.
Матичните доктори во однос на целокупниот здравствен систем, како што ни е организиран во нашата држава, немаат многу можности да одат на болување, така да си пијат лекови, диуретици, антихипертензиви, лекови за ангинозни болки, значи за тироидеи, за очен притисок, независно што и да е патологијата. Според Чолакова Дервишова, лекарите од примарното здравство се оние кои најмалку одат на боледување во целокупниот здравствен систем. Целта е да нема пропусти во истиот, децидна е Чолакова Дервишова. Агрометеоролозите велат дека неделава има идеални услови за садење на овошки и лозија. За сеидбата на пченицата која треба да заврши, се препорачува употреба на поголеми количества на семенски материјал. Во текот на оваа недела, според агрометеоролозите, има идеални услови за садење на овошки и лозија. Тие тврдат дека стабилното и ведро време е очекувано во овој период од годината и нема негативно влијание врз земјоделските култури заради поголемата издржливост на есенските веќе поникнати посеви или оние кои се во фаза на поникнување. Утринските студови го споруваа развојот, но сепак се уште се сеи и се препорачува употреба на поголеми количества на семенски материјал заради опасноста да не поникне секое зрно. Дневните температури во текот на неделава од околу 15 степени ќе овозможат и загревање на површинскиот слој на почвата, а со тоа и нормален развој на вегетацијата. Со паѓањето на листовите и високата влага во почвата се создадени одлични услови за садење на овошки од сите видови, што се должи на релативно високите дневни температури во овој период од годината. Поради градежни активности на автопатот А1 на коридорот 10, од утре ќе биде воспоставен времен сообраќен режим од клучката Неготино до клучката Демир Капија, соопштуваат од јавното предпријатие Македонија Пат. Сообраќајот ќе се одвива во насока од Скопје кон Гевгелија и Атина по регионалниот пат П1102. Во продолжение, останатите вести од Македонија. Мигрантската криза допрва почнува, бидејќи во непосредна близина на надворешните граници на Европа се наоѓаат меѓу 20 и 30 милиони потенцијални мигранти. Ова го потенцираше денеска македонскиот председател Ѓорѓе Иванов во Бугарската академија на науките во Софија, каде одржа предавање на тема «Миграциите и мигрантите. Предизвици за третиот милениум». Значи, патувањето, преселувањето, миграциите се дел од големиот наратив на човековата историја. Целата планета и човештвото се во постојано движење. Миграциите придонесувале кон создавањето на цивилизациите, но и кон рушењето на империите. Според шефот на македонската држава, во наредните 5 години во однос на мигрантската криза ќе се соочиме со два предизвика. Првиот предизвик е да се обезбеди контрола на коридорите преку кои се префрлат мигрантите. Вториот предизвик е да се обезбеди контрола врз слободното движење на мигрантите кои веќе се наоѓаат на Шенген територијата. Доколку Брисел продолжи со примена на бирократски мерки, тогаш ќе се зголеми ризикот за обстанокот на Шенген зоната. Во однос на безбедносната криза, што е последица на надворешните закани, предвидувањата се дека Европа ќе се подели на две зони. На свечена церемонија во Бугарската академија на науките, денеска на македонскиот председател Ѓорѓе Иванов му беше доделена титулата «Почесен доктор на науки» на Бугарската академија на науките. На телефонската линија за медицински совет Ало доктора, во временскиот период од 14 до 20 ноември, евидентирани се 1183 повици, соопшти Здравствен дом Скопје. 25 доктори се достапни за медицински совет, зајавувањата кои се од граѓани од сите градови на Македонија. Истите најчесто се за совети поврзани со кардиоваскуларни и респираторни симптоми, главоболки, сезонски настинки и симптомна болка. Линијата е достапна секој ден 24 часа со цел да се овозможи непосредна медицинска консултација во моментот на појава на какви било симптоми на нарушување на здравјето. Од 15 септември 2014 година, кога започна да работи линијата, до сега имало 120.432 повици.
Бројот на жртвите од железничката несреќа во Индија се искачи на 133 лица, а 200 се повредени. Поранешниот француски председател Никола Саркози го призна поразот во првиот круг на внатрепартиските избори за председателски кандидат на републиканците. Вести од светот. Најмалку 133 лица загинаа, а 200 се повредени во железничката несреќа, која вчера се случи во северниот дел на Индија. До несреќата дошло кога 14 вагони од патничкиот воз излетеле од шините во близина на селото Права, кое се наоѓа во близина на индустријскиот град Кампура, додека поголемиот број од патниците спиеле. Возот се обраќал на линијата пат на Индоре. Спасувачки екипи го пребаруваат местото на несреќата. Железницата е главно превозно средство на подолги дестинации во Индија, а железничката мрежа на земјата е една од најстарите во светот. Во првиот круг на внатрепартиските избори за председателски кандидат на републиканците, поранешниот француски председател Николас Саркози го призна поразот. Тој истакнал дека не успеал да го убеди мнозинството гласачи и ја уважува и разбира нивната волја за иднината на другите политички фигури. Саркози порачал дека има намера да го поддржи Франсуа Фион, поранешниот премиер на Франција во вториот круг, кој треба да го даде кандидатот на десниот центар за француските председателски избори следната година. Кошаркарскиот клуб Борец Еуробрик ја отвори сезоната со победа против тимот на Балфор Лајф од Куманово. Ракометниот вице-шампион на Македонија Металург го победи Елверум на гости со 31:26. Вестите од спортот во продолжение. Во третото коло од кошаркарската трета лига, екипата на Борец Еуробрик рутинирано ја совлада на домашен терен екипата на Балфор Лајф од Куманово со резултатот 75:63. Тренерот Васко Бучев потенцираше дека покрај тоа што неговите играчи не одиграле на посекуваното ниво, целта е исполнета со реализираната победа. Победата, кажува се, значи два бода се два бода, на победа не сме да се гледа од друга страна, освен како победа. Не можеме да се комплетираме, имаме доста повредени играчи и некои покасно не се преклучија, меѓутоа целта што имавме за овој надпревар ја исполнивме, односно два бода. Тренерот Стефан Николик не беше задоволен од исходот на надпреварот. Имаше дискутабилни судиски одлуки кои ни несоа нервоза во нашите редови и мислам дека ради од таа причина не можевме да дадеме свој максимум. Останува да работиме и да се надеваме да подобри резултати во иднина. Во четвртото коло во третата кошаркарска лига, кошаркарскиот клуб Борец Еуробрик ќе игра на гостински терен против Овче поле, додека пак избраниците на Стефан Николик ќе играат на домашен терен против кошаркарскиот клуб Марфил Спорт. Денеска имаме сончево време со мала облачност. Температурата се искачи до 17 степен. Утре се очекува слично време со температура до 15 степен. Деталите во продолжение. Thank you.
Останете и понатаму со програмата на К1 телевизија. Пријатно!